Почитувани делегати, почитувани гости, почитувани представници на медиумите, сакам на почетокот во името на сите 20 кандидати за пратеници од првата изборна единица да ви се заблагодарам на довербата и да ве уверам дека ќе оправдаме 100%. Сакам да бидам краток и јасен од почетокот до крајот на моето излагање и да кажам дека СДСМ и Сдружената опозиција на овие избори ќе победат во сите изборни единици. Но, бидејќи сум представник на првата изборна единица, дозволете да порачам од ова место, во ова прилика, дека во првата изборна единица, каде што морам да бидам искрен, не го очекувам Груевски, каде што традиционално настапува, затоа што ќе мора да бега во некоја друга изборна единица, таа коалиција нивна, на власта, на режимот, ќе биде катастрофално поразена. Нашата цел е, сакам тоа исто да јавно да го кажам, да нема никој дилеми, е првата изборна единица да даде минимум четвртина од идното парламентарно мнозинство. Поштовани пријатели, по неспорната победа на 11 декември ќе се фокусираме на решавање на вистинските проблеми. Објективно, тие се најмногу во економската сфера. Реално намалување на невработеноста, не со бришење од евиденција, реално зголемување на платите и на стандардот на граѓаните, многу по-фер даночен систем и најважното намалување на социјалните разлики кои се сега неподносливо големи. Исто така сакам да кажам кој ќе биде следниот битен чекор кој ќе го направиме по освојувањето на власта. Тоа е што целиот народ, верувам, го очекува. Криминалците мораат да одговараат за грабежот на векот. Поштувани, борбата против криминалот и корупцијата ќе биде апсолутен приоритет на новата влада по 11 декември и таа ќе биде неселективна, нема да се потпира на партиски или политички или фамилиарни критериуми како што е тоа сега. Ги уверувам сите граѓани, не само оние од првата изборна единица за кои немам никакви дилеми дека веќе знаат за кого ќе гласат на 11-ти, дека промената на власта по 11 декември ќе донесе далеку подобри резултати на секој план за Република Македонија, пред се во силен економски развој на државата. Исто така посебно сакам да нагласам, бидејќи за тоа има многу шпекулации, и тоа е апсолутно јасен став на целокупната ова опозициона коалиција, дека никој, повторувам, никој нема да страда по промената на власта, и тоа е особено важно за првата изборна единица, каде што работи, каде што е вработен најживее, најголемиот дел од државната администрација. Сите вие што работите во државната администрација немате никаква причина да бидете загрижени од промената на власта која ќе се случи, затоа што само криминалците ќе одат во затвор, а службениците кои го почитуваат законот и прописите ќе продолжат да си одат на работа. На крајот сакам да порачам дека единицата, како и сите други изборни единици се разбира, но во име на првата изборна единица, ќе порачаат на фамилијата на власт која деценија и кусур не тормози, дека ќе добијат јасна порака, дека под ниту едни услови, во ниту еден контекст, значи ниво лудило нема да продолжат налудничавите проекти како што е Скопје 2014 и сличните, туку истите ќе бидат стопирани истиот ден на изборите, по изборите, и ќе бидат најголемиот дел од нив подложени на ревизија. Овакви проекти не ни се потребни затоа што го јадат лебот на граѓаните и парите, ресурсите кои ги има во оваа држава, од 12 натаму ќе се трошат за реалните проблеми на граѓаните, за нивните реални потреби, пред се во сферата на образованието, здравството,
во реновирање на училишта, во градење на инфраструктура, во градење на повеќе амбуланти, повеќе медицински персонал. Со други зборови, наместо парите да бидат насочувани за купување, градење бетон, стиропор и мермер, што не е мермер, ќе се трошат за живот, но за живот овде во Република Македонија. На крајот, почитувани, дозволете да повикам на целосна политичка мобилизација во пресред на изборите на 11 декември, на отворање очи за махинациите на режимот кои, за жал, нема да престанат и овој пат, и за вложување максимални напори за победа на изборите, за победа која реално по сите анкети ни е на дофат. Почитувани пријатели, убеден сум дека во првата изборна единица, со должна почит на моите пријатели и колеги во останатите изборни единици, дека во првата изборна единица ќе ја направиме најзначајната разлика и најважната промена која ќе повлече промени во цела Македонија. Посакувам успех на сите изборни листи, на сите листи на кандидати, посакувам успех на целокупната наша коалиција, затоа што тоа директно и автоматски ќе значи и успех за нашата татковина Република Македонија. За успех на 11 декември, да сте живи и здрави.